Соседска нетрпеливост им го запали житото на семејството Ристови во Долни Балван. На само неколку денови пред почетокот на жетвата, на ризик беа ставени 20 декари јачмен и пченица, вредни околу 10.000 евра. Во се случи у сабота вечерта околу 12 сато и ние не се соочуваме со овај проблем прв пат. Имаме закани од комшии дека ќе ни направат вакви работи и среќа што дојдеме на време, спасиме поголема површина да не се запале. Сега штетата е минимална, не е кој знае колку, ама затоа што можеше околу 20 декара да се запали житарица. Прво забележа на мој колега, дојдел си у 12 сато и право ми звони и ми кажа и право дојдеме и, ама среќа што пожарот беше при крај, среќа што немаше ветар. Кавгата и лошата крв меѓу првите соседи има децениски корени, откако првите ја изгубиле нивата поради долгови, а вторите истата ја купиле од новите сопственици. Но претходните имотот сѐ уште го сметаат за свој, па во Ристови гледаат узурпатори на нивното. Оваа површина што е тука јачмено, таа е купена од тие што го палат, од тие пријатели. Не од нив, него од друг човек, што му била дужна она на него и да ја врне парите, не е можела, човекот си зема нивата. Е, после синот купува нивата од тај човек, не од него, него од овај другиот што е земал. И она пуно пати, осум пати најмалку се довеѓале полицијата. Има се имотен лист, се си има, се е документувано, преку нотар, преку се. Значи, се е исправно закон. Иако Ристови ги имаат сите легални документи и земјата е нивна, мира на своето немаат. Доваѓа, легне пред трактор. Не дава да орам, што да ја правам? Да утепам, немам сметка. И сега нема што да правам. Ми што прави, какви притиски прави. Пред 3 години дојде, сакаше там на сламата да ми запали. Среќа ја виде. Освен за нивата, Ристови се во постојан страв и за останатиот имот. Цело време ни се закануваат. Ќе ви запалам, воа ќе ви направам, онова ќе ви направам. Кучината ни ги иструви прво пред еден месец. После воа имаме страв дека и стоката ќе ни ја дома запалат. Имаме суво сено, имаме сува слама. Теа не дај Боже, дома ќе не запалат, може стоката и тоа ќе биде ептен огромна штета. Последниот инцидент е пријавен и во полиција, и оттаму Ристови очекуваат спас од неразбраните комшии. Доколку ништо не се смени, своето ќе го бранат сами и по секоја цена.